Новиот селектор Гоце Седловски ги собра репрезентативците. Македонија ги започнува подготовките за бараж за светското првенство. Првата пречка ќе биде Данска во Копенхаген. Штипјанецот Бобан Николов, кој е повратник во националниот тим, вели дека притисокот е кај Данска. Сите знаеме што значи да се игра за репрезентација, не може да се упореди со ништо. Играш за својата држава, ја претставуваш, се надевам дека ќе биде супер и ќе го придонесам некое мое искуство заедно со сите колеги тука да стигнеме до таа посакувана цел, а сите знаеме која е. Мислам дека можеме, искрено, и нормално е да се надеваме и ако ни е денот, како што се вика, може да ги изненадиме. Сите веруваме, дојдовме тука ради таа цел, нема да се предадеме. Ако изиграме сите на највисоко ниво, мислам дека можеме да сонуваме тој пласман, да ги победиме Данска и дај Боже после ќе ја мислиме и другата утакмица. Најбитно е со Данска. Играме таму, како што кажавте, притисокот е на нивна страна, ние нема што да изгубиме, можеме само многу да добиеме. Ќе влеземе со мирни глави, да го оставиме срцето на терен, па што биде, нека биде. Мислам дека може да донесе многу, го има тој елемент на таа агресија, знае да ги мотивира играчите и мислам дека тоа е голем плус и таа мотивација само да што ја пренесува и кај нас да се пренесе тука, мислам дека можеме многу да постигнеме. Себастијан Херера ги сподели првите импресии како еден од новолиите во македонската репрезентација. Вели дека му е чест што е во националниот тим на Македонија. За мене е нешто најголемо што може да постои во моја кариера, да облечам дрес на Македонија. Задоволство, част да бидам тука. Чекам да дам сѐ од себе, да можам да помогнам репрезентацијата. Ова го барав, го чекав, го сонував и ете, дојде моментот да облечам дрес на Македонија. Многу сум среќен, едва чекам да почнам. Добро, како прво мора да бидеме тим, заедно треба да бидеме сите. Знам дека у позицијата која што ја играм, Алиоски, што е многу години овде у репрезентација. Така да очекувам една многу добра утакмица. Се надевам дека ќе биде позитивен резултат за нас и зошто да не да играме финале. Знаеме каква репрезентација е Данска. Знаеме дека е јака репрезентација, али ние идеме и мислиме само на нас. Сѐ зависи од нас, утакмицата е 50-50, така да идеме јако, како што се каже, и да очекуваме добар резултат. Македонија првиот бараж го игра против Данска во Копенхаген на 26 марта. Доколку го добиеме овој дуел, ќе играме против подобриот од дуелот меѓу Чешка и Република Ирска.